За сосема кратко време штипската населба Суитлак ќе добие вода. Главниот водоводен цевковод веќе е инсталиран и во тек се технички подготовки за прием на првите количини вода. Се очекуваат 30 литри во секунда кои треба да го решат проблемот со вода, но за почеток само ниските делови од населбата. Во моментот приватен оператор ангажиран работи на изведба на главна линија од резерварот во населба Каваклија. Исто така тој резервар се претвара и во пумпна станица со електрика, со што ќе се подобри водоснабдувањето на тој дел од градот, односно населба Каваклија. За комплетно решавање на проблемот, општина Штип треба да инвестира во резервоар. За комплетно решавање на сите проблеми со покачувањето на притисокот на вода, бидејќи сега веќе водоводна линија имаме, треба да се изведе и еден резервоар за вода, кој што го превзеде како обврска општина Штип, и очекувам дека во плановите на општината е ставен за реализација тој резервоар за вода, кој што ќе го зголеми капацитетот за водоснабдување во тој дел од градот, но најважно од се е дека овој проект е финализиран, граѓаните сѐ уште се приклучени на старата линија, а новата линија ќе биде пуштена наскоро. Според пресметките, инвестицијата е околу 60.000 евра, а подготовките за реализација се во тек. Во наредната буџетска година да предвидиме средства, инвестициона вредност од околу 7,5 милиони денари, за да се изгради тој резервар и викенд населбата Суитлак да добие вода. Имаме техничко решение, во момент правиме и проект, за да обезбедиме средства, бидејќи не се малку средства, 7,5 милиони денари. На овој начин вода ќе добијат повеќе од 300 семејства кои живеат таму и сопственици на викенд куќи. Досега овој проблем жителите од оваа населба го решаваа индивидуално, но главно преку бушотини.